Почитуван претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, само за кратко за образлагање на законот, значи предлог за измени и дополнување на Законот за стокови резерви. Со овој закон практично се предвидува дел од земјоделски производи, како што е оризот, да се најде на листата на производи со кои што ќе ги откупува Агенцијата за стокови резерви. Ограничувањето во постојниот закон се наоѓа во членот 6, каде што се предвидува дека откупувањето и на земјоделски производи треба да оди преку посредници, за да може откупот од Агенцијата за стокови резерви да даде најдобри резултати за земјоделците, се предвидува и оваа измена на Законот за стокови резерви, што практично ќе значи дека владата ќе може да ги договара количините, да ги договара цените и да го врши она што е најважно, откупот директно од земјоделците. Само за илустрација, доколку дојде до картелско здружување на одредени откупувачи кои што ќе сакаат да понудат одредени дампинг цени, со постојното законско решение не беа заштитени производителите на земјоделски производи, вклучително и оние на ориз. На овој начин владата ќе може директно да го врши откупот од оние кои што го произведуваат. Очекувам и овде и на оваа комисија поддршка од колегите пратеници и ви благодарам.